Решавањето на стамбеното прашање, ова е најчестиот проблем со кој се соочуваат ромските семејства во државата. Од испитаните 336 ромски домакинства, токму домувањето го посочиле како најголем проблем. Со нив се обидуваме да ги актуализираме прашањата поврзани со правата на домување и за потребата од урбанизација во ромските населби. Инаку проектот се спроведува веќе година и пол. Нашата цел е преку оваа студија да ги детектираме кои се приоритетите за одржлив урбан развој. Направена е листа со десетина препораки, кои доколку се имплементираат, значително ќе се подобри животот на ромската заедница во Штип. Тоа е да се изгледат можни решенија за сместување на ромите што живеат во моментот во стариот диспанзер, значи да се најдат можности за нивно сместување, потоа да се подобри уличното осветлување кај ромските населби. Донесовме препорака да се направи канало што е кај Черење Коре, значи навистина каналот е штетен и за здравјето на луѓето, меѓутоа и за безбедноста. Проектот е финансиран од Европската унија, а го имплементира Хабитат Македонија. Освен во Штип, овој проект се реализира во Чаери Прилеп.